Добар ден. Добар ден. Ќе ни се претставите ли? Да, јас сум четвртиот пациент. Дали ќе можете да ни објасните кога кај вас се јавија овие симптоми? Па, се се случи пред 5 години отприлика, додека одев низ факултетот да го одржам моето предавање кое требаше. И одеднаш се случи, ете, нешто такво, веднаш пред скалите за кога ќе се качите на другиот кат, каде се нашите кабинети. И се случи баш таму, имаше многу луѓе, веројатно сите знаат што се случи, освен јас самиот. Аха. А ќе ми кажете ли вие дали сте по принципите како човек? Па, бев до некое време, но од кога ми се случи ова, ми се сменија многу работи, меѓу кои тоа, повеќе не сум повеќе принципиелен. А се сеќавате ли кога пристигнавте кај нас? Не, не можам да се сетам. Кога се разбудив, веќе бев во болница. Не знам ниту како сум дошол, ниту кој ме донел, ништо не знам како се случило. И како сте задоволни од услугата на болницата? Па, задоволни сме. Сѐ е во најдобар ред. Не би можел да се пожалам од ништо. Значи се грижат за вас? Да, да, се грижат. Ви благодарам. Ви благодарам.